Милена Ристова Михајловска е предавач и претставувач на македонската литература, конференции и предавања во земјава и во странство, рецензент на над 90 публикувани стручни, научни и уметнички трудови, автор на повеќе поетски збирки. По повод 112 години од раѓањето на Кочо Рацин во Дом на културата Кочо Рацин во Скопје беше промоцијата за нејзината стихозбирка Запирка, од неодамна кронисана и со наградата Бели мугри. Промоцијата се одвиваше во склоп со протоколот за заштита од ковид-19. Организацијата беше на Домот на културата Кочо Рацин од Скопје. Свое обраќање имаше претседателот на комисијата што ја избра оваа стихозбирка за наградена, Славчо Ковиловски, кој што даде соодветен, компетентен осврт кон збирката. Сценариото и читањето поезија им беше доверено на Филип Димковски и на Ребека Спасова, а музичката изведба беше од страна на професор Сашо Поповски. Секако тука се обрати директорот на Домот на културата Сафет Камбери. Тематиката на стихозбирката е поделена на пет циклуси. За секоја поединечна творба следува и хаику верзија. Стихозбирката претставува и поезија за сите љубители на пишаниот збор и прирачник за пишување на хаику поезија. Михајловска вели дека инспирацијата ја добила од нејзините синови. Запирањето е еден вид повторно раѓање, продолжување. Стихозбирката е посветена на моите синови, на моите деца, односно, ете, раѓањето на моите синови го поврзувам со тоа запирање, а секако многу ми е драго што истата стихозбирка, ете, така инспиративно и тематски посветена на сето ова, се поврзува со раѓањето на Кочо Рацин. Стихозбирката засега не е во продажба, но сите заинтересирани читатели можат да ја добијат како бесплатен примерок со посвета од самата авторка.